Тутунопроизводителите ги засукаа ракавите за садење на тутунот. Од 1 мај ќе бидат на нива. Производителите од Штипскиот регион велат дека во моментот се подготвуваат површините, се плеви расадот, се спремаат бурињата. Истакнаа дека најголем фактор пред се е времето, па затоа се надеваат и годинава да имаат барем за живеачка. Моментално се одгледуваат расадите, моментално сѐ уште, мислам дека за две недели ќе стасат за садење или сеење, како да се каже поточно. Моментално се плеват од трава, се наводнуваат, се спремат нивите и од 1 мај натаму, тоа зависи и од температурата. Оваа година температурата е, гледате, ниски се температурите и затоа малку покасно ќе биде од ланската година. Така да. После вториот чекор, односно садењето, следната постапка е копањето на тутунот, а на крај дојде постапката берењето, која ќе трае до крајот на октомври. Моментално уште две недели минимално ќе растат расадите во градините и после тоа првиот чекор е, мислам, како вториот чекор е да се сеат во нивите расадите, после тоа ќе се копа и од средината на јуни месец ќе почне бербата. Инаку за оваа година тутунопроизводителите велат дека ќе им биде послаба, затоа што пролетните ниски температури направија штети на нивниот расад, а тоа ќе се одрази на нивниот квалитет.